еднаш ми се има случено и не сакам повеќе да ми се случи во живо да видам таква куче. Значи, уште бев студент, зборам за пред некои 20-тина години, таа слика никогаш нема да ми излезе од пред очи. Во ГП го донесо, дали сега тие луѓе го има најдено ова куче фрлено искасапено или они го носеле на борба, на вистина не се сеќавам, затоа што јас веднаш заминав, не можев да издржам таа гледка. Значи, тоа беше ужас. Мислам дека ГП-кот беше препон со крв, не се разпознаваше што е куче, што е крв. Физичките повреди и травми се ужасни. Значи, буквално, тоа што ќе преживе, претрпува страшна болка, страшен стрес и веројатно си имаат и линии кои од нив го работи тоа, па ги крпат сами, па ги лекуваат сами, прават што, затоа што јас не верувам и не познавам некој од моите колеги ветеринари кој би се нафатил да ја соработува во таа насока.